Дел од Осоговските планини веќе и официјално се заштитено подрачје. Одлуката за ова е потврдена на синоќешната владина седница. Владата на оваа седница донесе одлука за прогласување на дел од Осоговските планини за заштитено подрачје во категорија 5, заштитен предел, поради разновидноста и богатството на биодиверзитетот, геодиверзитетот, хидролошките карактеристики, пејсажните, пределните и други вредности, природни убавини, како и заради зачувување на специфичната интеракција на луѓето и природата. Стои во владината одлука. Вкупната површина на заштитен предел Осоговски планини изнесува речиси 50.000 хектари, а со него ќе управува јавното претпријатие Национални шуми. Прогласувањето на Осоговието за заштитено подрачје, прво од ваков вид во регионот, наметнува посебни, построги правила за користење на природните потенцијали. Досега многумина овде од рекреативни причини или од потреба береа билки и шумски плодови. Дали сега таа можност им се ускратува? Значи, ништо нема да биде ускратено, сѐ ќе биде дозволено, меѓутоа сѐ ќе биде регулирано и секако, како што реков, и она што ќе биде соберено ќе има и посебна вредност, бидејќи ќе потекнува од подрачје со заштитено потекло. Од друга страна, за целокупниот регион, значи еден нов поттик и можности за развој. Како строга заштита се јавува Раткова скала, локалитетот Раткова скала, каде што претставува живеалиште на редок и загрозен вид на орли, односно египетскиот орел. Ова за нашата општина претставува можност единствено за позитивен развој на овој регион, бидејќи заштитата на делот кај што зафаќа општина Пробиј Штип е од петти степен, што ќе значи одржливо користење, со заштита и управување со постоечкиот биодиверзитет. На прогласувањето на Осоговието за заштитено подрачје му претходеа повеќегодишни анализи и јавни расправи, на кои беа разгледани сите аспекти од еколошки, но и од економски аспект.